Сашо Мјалков останува во шутка, апелација не ја прифати гаранцијата од речиси 11 милиони евра и ја потврди одлуката на кривичниот суд, со која поранешниот директор на УБК останува во истражниот затвор Скопје. Мјалков првично не беше пуштен од притвор, иако позитивно мислење за тоа се брани од слобода, даде обвинителот Ерта Најро од обвинителството за гонење организиран криминал и корупција. Сепак кога жалбата стигна до апелација, негативно беше мислењето на Висшето јавно обвинителство, кое не даде зелено светло за Мјалков да излезе од шутка. Ве известуваме дека Висшето јавно обвинителство Скопје по предметот оформен по поднесена жалба на одбраната на обвинетиот СМ, а по разгледување на сите околности и факти, до апелацискиот суд Скопје согласно законските надлежности достави писмен предлог со кој му се предлага на судот жалбата да биде одбиена и првостепеното решение да се повтори. Ваквата одлука на апелација доаѓа само 3 дена откако од шутка беше пуштен Драги Рашковски, кој замина во куќен притвор и покрие сомнежите на обвинителството дека може да влијае врз сведоците. Тој беше пуштен од затворски притвор, иако од самата апелација кажаа дека се уште постојат сомнежи дека може да уништи Драги кој би докажале дека сторил кривично дело. Притворот за Рашковски е определен по член 165 став 1 точка 1 и 2, жалбата на решението за притвор е со гаранција, бидејќи нашиот совет оценил дека се уште постои точката 2, поради која е определена мерка притвор, а точка 2 се состои во постојање основен став дека може да се уништат трагите на кривичното дело или кога постојат околности што укажуваат дека обвинетиот може да ја попречува истрагата. Значи кога постои тој основ, тогаш мерката притвор не може да се замени со гаранција. Инаку Сашо Мјалков, кој понуди сума од 10,8 милиони евра како гаранција дека нема да бега, што сепак не беше доволно за кривичниот и апелациониот суд, е неправосилно осуден на 20 години затвор во 2 судски процеси, а чека пресуди и за уште други процеси против него.